организация работата на общинско ниво, личната идея да се включат. Не само одобрување на техничката на едукација во Македонија. Мислам дека минатата не дала излезе еден гигантен кадеш. Тие кадри кај нас, како ќе привлечеме нови компании и како нашите ќе станат по-конкурентни во иднина. Вие знаете дека таа соработка е многу одамна поставена, али од пред одношни позиции на реномираните институции во Америка, како би спротикнале домашното менеджерство да допринесе и да се вклопи во меѓународните стандарди. We do know that we have a pretty significant opportunity. The citizens expect a lot from the business community and from the government. I think discussions of this nature and commitments are going to be very helpful in enabling us to get there. So, Mr. Mikic, if you want to... Значи, Бехтел и Енка се нови члени на Пробарската комора на Македонија. Тие беа тука да се зачленат, ние разговаравме, во разговорот беше споменато дека во пикот на активностите, нивите им треба 4000 луѓе. Ќе бидат ангажирани на сите 4 седмици на кои што ќе работат. Во субсидијето наше беше тоа прецизно истакнато. Тоа значи дека ти има дел работници, дел треба да обезбедат, имат време кога ќе пикот и мислам дека е тоа една само најава. Што се однесува до изјавата на господин Висковски, дека има ревизија на договорот, јас се надевам дека таа е дадена во согласност со нашите заложби за континуитет на правните договори што ги склучива претходната влада. И ако се работи за одобрување зборувам во интерес на бизнисот, ние ќе ја потражиме таа работа.